Креирани и селективни разговори извадени од контекст. За вице-премиерот и министер за финанси Зоран Ставрески се разговорите содржани во последната бомба што денес ги објави Заев. Истите тези кои имаат единствена цел да внесат раздор и да остават впечаток дека на македонската економија и предстои крах. Смета Ставрески според кој економските резултати се позитивни и никакви грчки сценарија нема да пројдат. Граѓаните треба да веруваат на реалноста и проектите кои владата ги реализира. Посебно значено за животниот стандард на граѓаните и тоа што пензиите во континуитет се зголемуваа, за 62% е зголемена просечната пензија, а за 76% најниската пензија во Република Македонија во изминатите неколку години, и такво дополнително зголемување за пензионерите, како што знаете, ќе имаме и оваа година во септември со исплатата на октомвриската пензија. Слично се зголемуваше и социјалната помош за најранливите категории на граѓани, за околу 50% е повисока отколку пред 7-8 години, и такво зголемување е предвидено и во јуни оваа година за примателите на социјална помош. Конечно, над 600 милиони евра во изминатиот период беа издвоени за земјоделците, за субвенции, и тоа беше направено во тешки години, во години во кои што имаше бројни предизвици, во другите земји се намалуваа пензии, се намалуваа плати, се намалуваше социјалната помош, се откажуваа инфраструктурни проекти. Кај нас, со работата и ангажманот на премиерот, на министерот за финансии, на колегата Пешевски, на останатите колеги од Министерството за економија, транспорт и врски и другите, успеавме да најдеме одговори на сите предизвици и да дојдеме до добри економски резултати. Креирани се преку 125.000 работни места, значи за секоја од овие бројки стојат судбини на луѓе. 125.000 луѓе и 125.000 семејства, доколку се тие луѓе оженети и омажени, успеале да го подобрат собствениот живот со тоа што се нашла работа за нив. Тоа се резултатите на оваа влада и на економскиот тим на владата, за кои што сме имале заеднички ставови, заеднички мислење, за кои што секогаш, независно од начинот на разговори, од приоритетите, сме наоѓале доволно средства во буџетот. Зошто СДСМ не пушта снимки кога зборуваме за проекти и политики во интерес на граѓаните, праша Ставрески. За да не ја загрози правната постапка, тој не ги коментираше како што вели креираните материјали на Заев. Детално одговори на сите обвинувања за наводен криминал. Според Ставрески, постапката за градба на автопатите е законска, согласно закон донесен на транспарентен начин во собранието, а инспекциите во Општина Битола покажале законско постапување во делот на транспортот. Македонија е меѓу четирите земји со најниско ниво на државен долг или по 35% од бруто домашниот производ. Економски раст со втор најдобар резултат годинава и лани во Европа. Над 30 странски компании кои инвестирале во земјава и отвориле околу 13.000 работни места, а најавените 25 странски компании кои се пред одлука да инвестираат најавуваат дополнителни 13.000 вработувања. Аргумент во контекст на добрата состојба на македонската економија за Ставрески и намалувањето на невработиноста за една третина или од 37% на 27,9% во моментот. Добриот тренд на македонската економија не е дел од стратегијата на Заев, смета Ставрески. Тој ги повика и граѓаните и бизнисмените да сметаат на стабилност и да продолжат со инвестициите и креирањето на нови работни места. Македонската опозиција долги години уште пред Заев работи по тој принцип. Колку полошо на луѓето и на економијата, толку подобро за нив. Тоа е еден лош пристап политички, да речам, и кој што на крајот граѓаните го казнуваат на избори, меѓутоа тоа е нивниот пристап и не е променет. Сепак граѓаните треба се сигурни дека со сите мерки што ние ги правиме, со сите политики, посебно со односот кон бизнисмените, кои што никогаш не ги подценуваме како што тоа го направи Заев и СДСМ, ние имаме партнерски однос со нив, разговараме со нив, и тогаш кога имаат проблеми и тогаш кога имаме добро или лошо нешто со нив да поделиме, го поделуваме, наоѓаме заеднички решенија, и затоа сигурен сум дека може да сметаат на сигурност, на стабилност и да продолжат со инвестициите и со отварање на работни места. Иако денес Заев сакаше да не прикаже за нечовечни и злобни, се покажа дека се грижиме за граѓаните, а СДСМ и стратегијата на Заев или Ставрески покажа дека целта е да го нарушат развојот и да наштетат на економијата, а деловите на Заев за економијата не се дел од реалноста, вели Ставрески.
Македонските граѓани треба да веруваат не на она што ќе се ветува за војднина само, туку на она што го гледаат од минатото. Македонските граѓани 8-9 години слушаат за крах на македонската економија, за тоа дека ќе нема пари за пензии, за плати, ќе нема пари за инфраструктура и ние секоја година сме сведоци дека пензиите се исплаќаат првата недела во месецот, така никогаш не било претходно, дека има зголемување на пензиите. Дека платите и социјалната помош се исплаќаат најредовно и дека има зголемување на платите и социјалната помош, дека субвенциите за земјоделството се исплаќаат најредовно и секоја година има по износ кој што никогаш претходно го немало, 150 милиони евра, дека се градат во исто време најголем број на инфраструктурни проекти колку што вкупно за 20 години не се изградиле во Република Македонија, од автопатишта до регионални патишта, и граѓаните може да бидат спокојни, ние сме покажале што можеме и како можеме за нив да направиме и како ја водиме економијата и така ќе биде и во иднина. Во владата има различни мислења, но ние работите ги ставаме на маса и дебатираме, а на крајот секогаш носиме заедничко решение во интерес на граѓаните, вели Ставрески, според кој и во услови на криза владата најде пари за изградба на три автопати и други локални патишта.